Учениците од Средното општинско земјоделско училиште Ѓорче Петров денеска изведоа одличен драмски перформанс кој е крај на проектот за меѓуетничка интеграција на младите во образованието. Всушност преку УСАИД тие во изминатиот период од 6 месеци успеа да реализираат работилници на младите со цел да ги зајакнат учествата на младите во меѓуетничките диалози во самата заедница и во нивното училиште. Овој проект овозможи да се реализираат и хумани идеи. Овој настан, кој денеска се одвиваше во Домот на културата во Калдарци, истовремено беше и хуманитарен. Средствата кои ги донира учениците беа наменети за хуманитарни цели. Пораката, она што е главното што денеска беше испорачано, е дека сите ние не сме створени да правиме големи дела, но створени сме да правиме дела со многу голема љубов, рече професорката и психолог во самото училиште. Ова е сеопатен процес кој во соработка со Министерството за образование и наука и поддршка на УСАИД овозможува како училиште да ги спроведуваме активностите на самата заедница, на учениците и наставниците преку една интеракција и соработка. Рече во своето обраќање до присутните директорот на Земјоделско-шумарскиот училишен центар Горан Велковски. А во своето обраќање кон присутните професорот Златко Тасев, кој го подготви драмскиот перформанс, рече: би сакал да искажам благодарност што ни се даде можност да на оваа сцена упатиме една порака до вас, искажана на еден креативен и топол начин, преку една изведба на представници од највредниот дел на нашето општество, децата. Сите ќе се сложиме дека најубавиот дел од животот е младоста, а тоа се годините кои ги имаат овие млади луѓе. Ние, наставниците, имаме чест, но и одговорност да ги градиме нивните личности низ воспитно образовниот процес низ кој одиме во иднината. А иднината за миг станува сегашност и брзо поминува во минато. Она што некогаш за нас беше иднина, сега е наше минато. Речи меѓу другото професорот Владко Тасев. Иреку учениците од ова училиште изведува одличен драмски перформанс кој говори токму на денешната тема, она што е заедништво за сите, а тоа е, всушност, проектот за меѓуетничка интеграција на младите во образовниот процес. Ќе ги прославиме активностите и напорот на учениците со цел да се промовира со животот, меѓуетничката интеграција и кохезија во образовниот систем во нашата држава. Овој сеопфатен процес во партнерство со Министерство за образование и наука, образовните институции и поддршката од УСАИД ни овозможува како училиште да спроведуваме активности преку кои младите имаат простор за интеракција и соработка. Сакам посебно да им се заблагодарам на учениците и наставниците за нивната безусловна работа, истовремено охрабрувајќи ги сите родители и други наставници да се вклучат во ваков вид активности. Без сомнение дека приоритет на нашата држава е интеграцијата и соработката на сите полиња, посебно во сферата на образованието, каде се темелат и градат вредностите. Ми беше задоволство да работам со моите ученици и да бидам дел од еден ваков проект, како што е овој, што е поддржан од УСАИД за меѓуетничка интеграција на младите во образованието. Во изминативе 6 месеци реализиравме работилници со нашите млади, се со цел за јакнување на учеството на младите во меѓуетничките диалози во училиштето и пошироко во заедницата. Истовремено, овој проект им овозможи на младите да ги реализираат своите хумани идеи и да ги зајакнат вистинските вредности на еден млад човек. Овој настан денес е и хуманитарен настан кој има една порака. А пораката е: не сме сите створени да правиме големи дела, но затоа сме створени да правиме дела со многу голема љубов. Денес вие и нашите ученици од Средното земјоделско училиште Ѓорче Петров ја покажа и дарија својата љубов и го потврдија тоа заедништво што може да се направи од сите вери и сите националности. Од оваа сцена да упатиме една порака за вас, искажана на еден креативен и топол начин, преку една изведба на представници од највредниот дел на нашето општество, децата. Сите ќе се сложиме дека најубавиот дел од животот е младост. А тоа се годините што ги имаат овие млади луѓе. Ние, наставниците,
имаме чест, но и одговорност да го градиме, да ги градиме нивните личности низ воспитно-образовниот процес во кој што сме вклучени. И днината за миг станува сегашност и бргу поминува во минато. Она што некогаш за нас беше иднина, сега е наше минато. Релативноста и поминливоста не плаши сите, но се бориме со сите сили против рамнодушноста и апатијата, против омразата и насилството, дискриминацијата и нетолерантноста. Се трудиме да ги избегнеме пороците и да оставиме трага низ времето. Иднината на нашето општество зависи од младите луѓе, но и од нас, возрастните, кои треба да им го осветлиме патот и да ги воведеме на вистинскиот пат.